На нашата официјална имејл адреса пристигнаа повеќе прашања од медиумите Алсат М, телевизија Телма, Канал 5 телевизија и порталот Портал Алп, кои се однесуваат на истата тема, кои ќе пробаме да ги сумираме. Почитувани, дали во текот на викендот лидерот на СДСМ имал контакти со коалициските партнери во врска со датумот за избори и дали е вистина дека 5 јули е последниот предлог за опозицијата? Благодарам. Ставот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија неколку пати јавно го соопштуваме и тука нема што да се крие. Како што напоменав и во оваа пресконференција дека изборите се решение и треба да се одржат во првиот можен рок, секако по завршување на вонредната состојба и согласно состојбата со епидемијата. Избори се потребни, како што спомнав, ќе повторам и во оваа пресконференција, за да обезбедиме целосно функционални институции кои што ќе бидат целосно посветени на заштита на здравјето на граѓаните, но потребни ни се функционални институции кои што ќе бидат посветени и за рестарт на македонската економија. Рековме дека договор е можен до завршување на вонредната состојба. Согласно законите, сите знаеме дека избори треба да се одржат 22 дена по завршување на вонредната состојба.